Pessoal, isso aqui é um clube de tiro chamado Megdan. Fica a uns 15 minutos de carro de Strumitsa, no meio das montanhas, lugar bem bonito. Um clube de tiro ao ar livre. Vamos ver como as coisas funcionam aqui. Aqui é um lugar bem agradável. Tem uma pequena estrutura construída aqui, em que há um café e a administração do clube de tiro. E lá no fundo, naquele galpão ali, os estantes. Essa área aqui pertencia ao exército da Iugoslávia. E com o fim do país, passou para o exército macedônio e depois virou uma área privada. O interessante é que durante essa época da Iugoslávia, os alunos do ensino médio vinham para cá para ter aulas de defesa, quer dizer, eles aprendiam a atirar. Vejam só que diferença, né? Para o que nós temos hoje. Então, em vez de aprender os 372 gêneros, segundo os progressistas, eles aprendiam algo útil. Aprendiam a manejar armas e a atirar. O moço trouxe as armas ali para a gente escolher. Mas, enfim, como eles estão tocando uma música lá e como isso vai dar problema para o YouTube, eu vou abaixar o volume na hora de mostrá-las. Beleza? Em termos de armas per capita, o país com maior número, claro, é os Estados Unidos, com 120 armas para cada 100 pessoas. A Macedônia está em 15º lugar, são 30 armas para cada 100 pessoas. Para vocês terem uma ideia, o Brasil tem 97º lugar, com cerca de 8 armas a cada 100 pessoas. Те прасет пътте тук, да. Няма да остава ушничка по алко. Да. Само ти се спрямам да пукш, не? Да. Тук е стол. Четири пръсти от доля. Добре. Палица под него. Тук. Такава да е, не? Да. Ставаш да е. Супер. Репетираш. Отлично. Айде сега, нишани и пет пати по километър. Да откочим? Откочим. Браво! Репетири. Браво! Нагоре още. Добър. Не варки сега, паса на месте. Нещо гледам сега. Да. Тук си. Ако може, най-дъж ще отзумирам малко. Браво! Водок. Репетирай. Бирай, бенте и бугди. Не. Ще го люди. Супер. Добро пука. Ще кау дари. Празни? Виж ка чука, кау дари. Празни? Може! Третири. Луната прав. Днес. Подни. Супер. Поводок.
Ok. Значи, процедурата, покрай тоа што сме ние рекреативен център, исто така сме и лиценциран център за обука на, на цивилни лица кои што треба да поседуваат оружје. Во нашата држава законот вели дека една од условите да се поседува оружје е и полагање на балистика, односно да знаете за техничко располагање со оружје. Нашиот центар го нуди тоа, односно нудиме обука, во кој што се состои од правилно обучување на луѓето како да го користат оружјето. Од друга страна, потребно во рамките на таа обука, секако имаме прва помош, односно луѓето се обучуваат како да дадат прва помош пред се на повредени лица. Понатаму се изучуваат правни аспекти на законот за оружје и на кривичниот закони, но исто така се изучуваат и техничките аспекти, односно теоријата на познавање на оружје, односно како се расклопува теоретски оружјето, од што се состои едно оружје, кои се делови на оружјето, понатаму во делот на муницијата. Но исто така на крајот имаме и практично оспособување, односно практично испукување на оружјето. Покрај тоа, откако ќе се заврши таа обука, лицата се упатуваат на испит, односно да видиме дали тоа што го научиле, да видиме што научиле. И исто така, значи теоретскиот испит се испитот се состои од теоретски и практичен дел, значи теоретскиот дел се состои од теоретски прашања и практичниот дел се состои од испукување, односно освојување на соодветен број на бодови, за да може лицата да се сметаат како положени. Откако тие ќе го положат, да добиваат уверение, од кој што е од Министерството за внатрешни работи и од кој што тие покрај тој услов секако понатаму МВР си проверува дали тие се осудени, имаат внатрешни процедури од кои што одлучуваат дали тоа лице треба да поседува или не треба да поседува оружје. Откако ќе се провери тоа лице, му се одобрува или не му се одобрува набавката на оружје, откако ќе му се одобри, тој има веќе право да го купи оружјето за кој што поднесу и за кој што полага. Кај нас се полага за три категории, односно се полага за пиштоли, во кој што спаѓаат обични и револвери. Понатаму се полага за ловечки карабини од сите калибри и исто така се полага и со ловни пушки, односно, како што велиме ние, долго огнено оружје со нежлебени цевки. And how long does this whole procedure take, approximately? Обуката трае еден ден. Во тој ден се опфаќаат сите аспекти кои што ви набројав. Исто така, теоретскиот дел на испит трае еден ден и практичниот испит исто така трае еден ден. Значи, вкупниот дел е три дена, меѓутоа процедурата за набавка на оружје секако е малку подолга, затоа што траат и проверките нели од страна на соодветните органи. Нашиот дел завршува до техничкото знаење на знаење за оружјето. Потоа МВР одлучува дали на вас ќе ви даде, односно државата одлучува дали ќе ви даде или нема да ви даде дозвола за оружје. Ние само го способуваме лицето да знае да ракува со оружје. Постојат различни причини поради кои што луѓето набавуваат оружје. Некои го набавуваат заради спорт, некои го набавуваат заради лов, односно да станат нели ловџи. Трети го набавуваат врз основа на тоа што наследиле од предходни примеродни нивни предци. Некои го добиваат како резултат на награда, пример доделена од меѓународни организации и слично, што значи дека мора да имате соодветна причина за да набавите оружје. And how much does it cost? Обуката трае 200 евра. Додека практичниот испит имаме некои трошоци околу 70-80 евра, зависно од тоа за колку категории полагате. Значи 270 евра грубо пресметка. Okay. And one more thing. Is hunting allowed here in Macedonia? Да. За да станете ловец, нели потребно е да имате дозвола за оружје. Покрај тоа потребно е да полагате и ловечки испит, што значи дека ловечкиот испит не се полага кај нас, се полага во Министерството за земјоделие, меѓутоа мора да имате и ловечки испит за да може да одете на одстрел. Секако постојат ловечки правила, нели како се оди на лов. Супер. Меѓутоа и доста ловџи доаѓаат тука и исто така тренираат за подобро, нели да имаат подобри резултати. Супер. Thank you very much. Фала и на вас. Фала, чао. Фала ви за се. Нема проблем.